тишина, както за днешната трибина, и що преземат участниците се сплекши и хапливат на драги Николишни, без време или подобава тази вълназа. Както самите кажахте, тема на днешната, на днешния отсутство на Тодавната тайганска група е безвизният режим и неговата злоупотреба при пътуване в земите на Европейската уния. Защо, значи, презентер за оваа тема ще биде инспекторът господин Любчо Ангеловски, представник от регионалния център, център Исток, гранична полиция. Именно, значи, това е дел от кампанията, що се проведува на владата на Република Македония во рамки на Министерството за надвършни работи, Министерството за внатрешни работи, се со цел, значи, да се даде, да се дадат повеќе информации на граѓаните, што значи безвизниот режим, како тој треба да се користи, бидејќи, како што и сите знаат, дека Македонија од 2008 година е подписник како земја кандидат за членство во Европската унија на Шенген зоната. Именно, значи, ние локално ќе работиме со информација, поголема информираност на граѓаните во урбаните и во местните заедници. Таков вид, значи, на состанок и презентација е предвидено да се одржи во трети реон, во местната заедница трети реон. Таа ќе биде одржана на 12.7, значи во вторник. Исто така имаме предвидено заедно со инспекторката за превенција во соработка со инспекторот Лупчан Геловски да одржиме и трибина во селото Тработивиште. Именно концентрацијата каже што на друга техничка заедница, што најмногу живее во општина Делчево, ромската заедница, треба да да таргетот ќе биде на самите нив. После да уште нема праши. Трешим и неговата злоупотреба по пратување во земјите во Европската унија. Што значи, како презентер на темата ќе биде господинот Любчо Ангеловски, инспектор за странци од РЦ Исток. Исто така збор ке земе и инспекторката за превенција господата Виолета Илиевска. Побелете ви, господин Чангелски. Моментално знаеме дека на целото Министерство за внатрешни работи презема мерки за спречување на азилантите кои што во изминатиот период се случуваат. И Оделението за превенција веќе има изготвено проект во соработка со Регионалниот центар Исток. Тука е представник инспекторот за странци. И во текот на месец јули ние ќе направиме неколку активности, кои што се ни се предвидени во планот, со цел информативно да делуваме кај граѓаните и да ги запознаеме за последиците кои што може да се случат по самите граѓани и по изгледот на Република Македонија. Значи, во изминатиот период забележена е појава на државени на Република Македонија да аплицираат за азил во државите членки на Европската унија. По извршената анализа и согледување на подрачјето на СВР Штип нема регистрирано такви појави. Значи, извршени се од наша страна проверки кај агенциите, кои што се туристички агенции организираат превоз. При тоа, значи, нема констатирано масовно да пренесуваат лица кои што ќе бараат азил, меѓутоа за понатаму не е исклучено да се случи тоа или да имаме поединечно лица кои што ќе одат во другите држави кои што се членки на Европската унија и ќе бараат азил. Со тоа реков веќе се злоупотребува во споставениот безвизен режим и негативно влијае на меѓународниот углед на нашата држава. Земејќи ги во предвид економските услови и состојбите во нашата држава, како што кажав, не можеме да кажеме дека тоа не може да ни се случи. Сега ние превземаме превентивни мерки, меѓутоа, како што кажав, на ниво на Министерството за внатрешни работи веќе почнаа да се преземаат и репресивни мерки. Превентивните мерки ќе ги спроведеме во две форми и тоа ќе имаме устно и писмено информирање на граѓаните. Писменото информирање на граѓаните ќе го направиме со делење на флаери, на плакати, кое што ќе го направиме со одржување на трибини и во директните контакти на униформираните полициски службеници директно на терен. Тоа најчесто го правиме ние преку позорната и патролата. И на состаноците и трибините кои што ќе ги направиме, ќе ги информираме и писмено, и на
този начин при трибините, с директния контакт с гражданите, ке ги информираме и устно. Трибините ни са предвидени в урбаните во местните заедници. Ние имаме веќе председател на местни заедници, со кои остварихме и контакти, со други ќе оствариме, каде што значи ќе можеме да одржиме трибина, ќе го направиме. Тоа не можеме да кажеме предвреме за бројка, значи во текот на месецот ќе го направиме тоа. Само да кажам дека безвизниот режим започна од декември 2009 година. На граѓаните на Република Македонија знаеме дека тогаш не им требат визи и слободно можат да патуваат во 25 земји членки на Европската унија и 3 земји кои не се членки, но на унијата се дел од таа Шенген зона. За да патуваат граѓаните што им е потребно, знаеме дека е биометрискиот пасош со кој што слободно патуваат и можат да престојат до 90 дена во период од 6 месеци. Новите правила се применуваат за тие земји кои што ги спомна, освен Велика Британија и Ирска. Во земјите од Шенген зоната, според безвизниот режим, може да се остане максимум до 90 дена, сметано од денот на влез во земјата, а во период од 6 месеци, значи тоа е во период од 6 месеци, тоа значи доколку сте влегле во Шенген зоната на 1 февруари, следниот 6 месечен период започнува на 1 август. Ако некој често патува во Шенген зоната, треба да води сметка за бројот на денови на престој. Значи може да се остварат повеќе кратки патувања, под услов време трајањето на тие патувања да не е подолго вкупно 90 дена во период од 6 месеци. Односно, значи ако остварен влезот на 1 јануари, последниот рок во кој може да се излезе, доколку во континуитет сте во земјите од Шенген зоната е 31 март. Значи, освен биометрискиот пасош за туристичките патувања, пожелно е да се има валидна резервација на хотел за да се предучи наварање на граничните власти, како и соодветен износ на пари за да се покрие времето на престој. Знаеме кои се ни се придобивките од таа визна либерализација, знаеме дека граѓаните слободно патуваат, тоа се придобивки со сите граѓани, порано се чекаше поголем период за да се добие виза, се даваа пари, граѓаните даваа голема сума на пари, на средства за визи, се отворија патот и на студентите, и на бизнисмените, и на сите граѓани да можат каде сакаат да влезат, меѓутоа значи не треба се безвизниот режим да се злоупотребува, како што веќе реков, лица кои што организирано, тоа видовме имаше и на телевизија, во земјите на Европската унија, кои што организирано со автобуси патуваа да бараат азил во другите држави, некои беа и вратени, меѓутоа или депортирани и со самото депортирање им се става забрана за влез во таа држава. Со тоа, како што кажав, и самите граѓани можат да најдат и таму на последици, каже инспекторот за странци во презентацијата, се што може значи да се случи, меѓутоа тоа на лошо влијае се на самиот имидж на Република Македонија. Како веќе ние чекаме подолго време за да станеме членка на Европската унија. Толку имам од мене, да ви кажам што превентивен план ќе преземеме за превенција. Добро ден од мене. Да се представам повторно, виш инспектор за странци и реадмисија при регионалниот центар за гранични работи Јупчо Ангеловски, виш инспектор за странци и реадмисија при регионалниот центар за гранични работи Исток Делчево, а деташиран во полицијска станица Делчево. Целта, како што и претходно наведовме, е на денешниот состанок на денешната презентација на темата безвизниот режим и неговата злоупотреба при патување и престој на нашите граѓани во земјите членки од Европската унија и Шенген зоната. Целта е подигање на јавната свест преку едукација на граѓаните за правилната употреба на безвизниот режим и штетните последици кои што произлегуваат од неговата злоупотреба како за граѓаните, така и за меѓународниот облик на нашата држава Република Македонија. Сега ќе изнесеме некои практични информации за врска со безвизниот режим при патување и престој на...
Значи, отминуванията на визите за пътуване в земните членки от Европската уния и Шенген зоната се случи на 19 декември 2009 година. То е видно при това, като на напомени колежка за презентат за превенция ВК с отминуване на визната на визите, на визни отрежни, които го имаме с Европската уния и Шенген зоната. Привилегия не само за лицата, които се в отделът на бизнес елитата или лицата, които студира предходно сака да пътува в отделът с ова програмата размена на студенти, мора да минуват ни стои строг режим на добивание визи за престой в тия европски държави. Значи, привилегиите са големи, затова трябва да се почитуват тия правила, които ни е възможи и кои ги изготвихме с ова визна либерализация. Визната либерализация, предходно напомена и колежката Виолета, важи за 25 земи членки от Европската уния, с изключок на Велика Британия и Ирска, които се делят по Шенген зоната, се членка на Европа, се делят от Европската уния, между това все още сумитно ни важи визният режим. Визната либерализация важи за трите държави, които не са членки на Европската уния, но се делят от Шенген зоната, това са Исланд, Норвежка и Швейцария. Визната либерализация предсе се отнесува за кратки пътувания на наши граждани и преспи пространство, туристически, приватни, относно приватни пътувания се посета на роднини и приятели. Визната либерализация не смея да се користи за добиване и за поднесуване на барене за добиване на азил земите членки от Европската уния и Шенген зоната. И затова до сега сите баратели на азил се присилно вратени назад или депортирани в Република Македония. Злоупотребата на визната либерализация се състои в злоупотреба на самите граждани и злоупотреба на нашата държава. Злоупотреба на самите граждани се състои от злоупотреба от страна на поедини туристически агенции и поединци, които им организират превоз до отредена държава от земята, членки на Европската уния и Шенген зоната, при що за това им наплакайте голяма сума на парични средства за превозът, а не им гарантират дали ги отнасят до крайната дестинация или ако ги отнасят там, ги оставят самите да се снодят. Другите пък като постигнат до крайната дестинация, там убиват и работно експлоатирани с изговор, дека може да заработят за нивното данъчно сместуване и изхрана. Злоупотреба на нашата държава се състои пред се на политически план, се приказва дека държавата навално не води грижа за своите граждани и дека нямат никакви граждански права в Република Македония. На економски план се приказва дека има голяма неработеност и дека приманията се много ниски и не може да се преживе, а на културен прав се прикажува дека не се почитува от културните наследства в Република Македония. Тук ги прикажем дело статистическите податъци във връзка с вратени наши граждани от земите членки на Европската уния и Шенген зоната, кои по разни вид на основи ни се депортирани или присилно отстраните от тия земи. Било да е за незаконски престой, било да се били подносители на барене за азил. Депортирани лица на подрачето на Дълчево и незимните населени места са 9. Сметано от 19 декември 2009 година по до денес, значи от денът на визната либерализация по до денес, са 9 лица от подрачето на Дълчево и незимните населени места, а подрачето на община Македонска Каменица и незимните населени места са 5 лица депортирани. Вратени са реадмисия. Реадмисия е истон начин на присумно отстрануване от земните членки на Европската уния и Шенген зоната. Между това, това е претежно за делото на лица, кои ще там се затекнат от наложните власти без никакъв вид на документ за идентификация. А Република Македония, бидеки има договор за реадмисия, сключен с земите членки на Европската уния и Шенген зоната, е примурана, доколко се утвърди идентитетът, дека наистина тия са наши граждани, наши държавяни, от подрачите на Дълчи и община Македонска Каменица, да бидат реадмисирани или вратени назад в земята, от където потекнува. От подрачите на Дълчи и Македонска Каменица предмет на реадмисия биле от 19 декември 2009 до днес 3 лица и от подрачите на община Македонска Каменица предмет на реадмисия от този период до днес се купно 3 лица изтота. Вратени са пътен лист по разен вид на основи. Злоупотреба на пътните изправи за време престои в земите членки от Европската уния и Шенген зоната, изтъкната на важност на пасош от разен вид на основи, които се вратени с пътен лист, останали значи без македонска пътна изправа, от подрачието на Дълчево и от периодът от 19 декември 2009 до днес са 84 лица, а от Македонска Каменица са купно 53
лица. Що е право на азил? Правото на азил е вика защита, която държавата я дава под услуг и постъпка, предвидени со закон на следната категория на лица. На признаем бегал лиц и на лице под субсидиарна защита. Кой може да биде барател на право на азил? Барател на право на азил е странец, който бара защита во одредена земја, било тоа да е членките членки на Европската унија, Шенген зоната или некоја друга земја, където лицето е странец. Што се подразбива под поимот на признаем бегалец? Признаем бегалец е вика странец, за кој што по испитувањето на неговото барање е утврдено дека ги исполнува условите определени со Конвенцијата за статусот на бегалците од 1951 година и Протоколот за статусот на бегалците од 1967 година. Лице по субсидиарна заштита е лице, странец, кој што не се квалификува како признаем бегалец, а на кој што државата ќе му го признае правото на азил и ќе дозволи да остане во рамките на нејзината територија, бидејќи постојат цврсти причини дека се верува дека доколку се врати во неговата држава чисто е државјанин или доколку е лице без државјанство во својата држава на претходен и обичаен последен престој, ќе се соочи со вистински ризик од претрпување на сериозни повреди. Сериозни повреди во делот на сериозните повреди спаѓаат смртната казна или екзекуцијата, значи ќе се соочи со смртна казна или екзекуција ако се врати во собствената држава или ако е лице без државјанство, а патрит, таму кај што последен пат имал престој. Тортура или нечовечко или деградирачко однесување или казнување, сериозни и индивидуални закани по животот или личноста на цивилното лице, по пат на дискриминираско насилство, во ситуација на меѓународен или внатрешен вооружен конфликт во таа држава. Причини за исклучувањето на лицето од правото на азил, значи странец може, не може да ужива право на азил, доколку постои основно сомнение дека тој извршил кривично дело против мирот, човечноста или военото согласно со меѓународните акти кои што се предвидени за овие кривични дела. Извршител е на тешки кривични дела, не политичко, надвор од државата, пред да биде прифатен во неа како бегалец. Е виновен за действијата спротивни со целите и принципите на Организацијата на Обединетите нации. Не постои оправдан став од негов прогон во државата од кај што доаѓа. Постојат причини за исклучување. Прогонот поради причините е ограничен само на одредена географска област на државата што што държавени или доколку е без државјанство во кој има обичаено место на престој, а постои можност за ефикасна заштита во другиот дел од таа држава, освен ако со оглед на сите околности не може да се очекува лицето таму да побара заштита. Причини поради кои може да се одбие влез на наши државјани во друга држава, пред се да се мисли на државите земји членки на Европската унија и Шенген зоната, ако не поседува важечка патна исправа, не поседува важечка виза доколку има потреба од поседување на виза како што е случајот со Исланд и Велика Британија, нема ни на средства за издржување како за периодот на неговиот престој, така и за периодот на враќање во државата од која што доаѓа, нема ни на документи што ја потврдуваат целта и околностите на неговиот предвиден престој и документи за негово патничко осигурување, протрање од државата и за кого има важечка забрана за влез и престој во таа држава. Представува опасност за јавниот ред и мир, националната безбедност, јавното здравје или за меѓународните односи на државата, не поседува одобрение од родителите, односно старател за влез во државата, доколку е се работи за малолетно лице, постојат сериозни сомневања дека неговиот престој во државата ќе биде поврзан со извршување на разен вид на терористички или други насилни действија, кривични дела, поврзани со производство и проштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурзори или извршување на други кривични дела за кои што е предвидена казна затвор од најмалку една година. Има намера да помине преку државата, а не ги исполнува условите за влез во трета држава кај што има намера да патува, не ги намерил финансиските трошоци кои што настанале со негово претходно привремено задржување и присилно задржување во таа држава каде што имал скорено било како вид на прекршок или кривично дело, немал средства тогаш да ја плати предвидената казна кога бил на суд, се врати во Република Македонија кога повторно ќе се обиде да влезе. 90 дена од текот на 6 месечен период сметано од денот на неговото прво влегување во некоја од земјите членки на Европската унија и Шенген зоната. Овде се подразбира дека ако лице, било кој лице од нас направи повеќе стори повеќе од 90 дена престој во земјите членки на Европската унија и Шенген зоната, се работи за пречекорен престој, се соочува со судска постапка за пречекорен или незаконски престој и забрана од најмалку 10 години, па и трајна забрана во врска со пречекорен престој. Значи, ако првиот влез во земјите членки на Европската унија и Шенген зоната ни на 2 февруар, до 2 август, во тој 6 месечен период, не смееме да направиме повеќе од 90 дена престој. За подолгорочен период на престој за вработување ни е потребен соодветен вид на документација и виза D.
заработувани, които могат да се обезвиди от проекта. Отлично, да, амбасада, да ви се работи за виза, работа на виза в Италия, в Швейцария, в Германия. Може да се обезвиди тази работа на виза Д, това да се аплицира там за привремен преспек, плодностно срочно. Пораката до европските, от представниците на Европската уния до вас и гражданите на Република Македония е дека с озаминуването на някои от държавите на Европската уния и Шенген зоната. Тие луѓе там няма да добият нито кутя, нито дом, нито пари и то ке бъде още по-фрустиращо за нито. Голем брой земи от Европската уния, какво ще се Холандия, Германия, Австрия и други, вече ги откинали парични планове за братерите на Азия от Република Македония. Европската уния я предупредила Република Македония за нас страната злоупотреба на визната либерализация от страна на нашите държавяни, пред се и най-много отделът на големи отбрани македонски изгланд, кои пъднали варене за социален и политически азъл в земите членки от Европската уния и Шенген зоната. Ело проблемът с злоупотребата на визната либерализация, най-много Европската уния, проблемът с на страната злоупотреба на визната либерализация, най-много го лоцира е нашите туристически агенции, кои организират автобуски пътувания към земите от Европската уния и Шенген зоната. Македонските граждани, кои пътували в земите от дело в Шенген зоната, однапред знаели, що ги чека там, односно одали средство и покрай това, нямали шанси за признаване и добиване на азил, а някои па най-много били изманипулирани от страна на своите близки роднини и приятели. Ако от македонските граждани от страна на представниците на Европската уния да останат по своята земя и да не се лажат за да вземат членки от Европската уния и Шенген зоната, защото веднъж ги бидат депортирани и вратени назад в Република Македония. По големият дълни, за да вземат в някои от земите от ЕО и Шенген зоната, го продават едно, що го има, а по нивното вратене назад в Република Македония се случват още по голяма економическа криза, бидейки били измамени дека там назад света Атрози и биде одобрено барането за азът, односно прибежището от тези земи членки от Европската уния и Шенген зоната. По крайна линия Европската уния може да се закани с повторното организуване на строги отдвижен режим с Република Македония. Република Македония е оценена като демократска земя, а неволно се почитува човековите свободи и права. И по тази одлука на Европската уния Република Македония да се найде на листа на безбедни земи, от които граждани няма да се прихватят, односно вежно ще им се убиват баранята за азил, това е можност в целост пропадя за македонските граждани. По визната либерализация, държавата допълнително ги засилва впечатъците за безбедността на своите граждани, защото на македонците, по земите от Европската уния, не им е дозволено да барат азил. Односно и да побарат, сите биват отбивани от азил и по-това веднъж биват депортирани назад в Република Македония. Между другото интересен бил факт дека в Швейцария македонските баратели на азил не били етнички албанци, току македонци и роми от източно дъл на земята, най-много от Щит и от Радович. Додека по кога станува збор за мигранти от Република Македония во Швейцария, по големият дел от них били с албанско потекло, а се с цел на оние кои останали в Република Македония, албанската диаспора им правите по голема сума на парични средства. Според економските експерти, пространство в Република Македония се стигва годишно прилив от 1,4 милиарди долари, също оваа бръка ги надминува и оня странствите. Появата на азилантите от Република Македония в земите членки от Европската уния и Шенген зоната ги алармира, че економските държавни власти, особено от какво от Брюксел пристигна и доста предвидилищи планови, да Република Македония на своите гранични премени и заседи контролите и превенцията и да им предочи на македонските граждани дека шансите за добиване на азил по земите членки от Европската уния и Шенген зоната се едноше на нула. Апелът до гражданите на Република Македония се въздържа от това, което вид на пътувания в Европската уния и Шенген зоната, бидейки не само за тези граждани няма да добият азил, тук веднъж ще бидат вратени и депортирани назад в Република Македония. А исто така голем дел от нив добива повеќе годишна забрана или трайна забрана за влез и престой во земите членки от Европската уния и Шенген зоната по спроведената и обвина поставка за азил. Следствено на това, на граничните премии се препоръчува максимални контроли, а във вътрешността на държавата вземане на превентивни чекове и мерки, които трябва да се става край на злоупотребата на визната либерализация с Европската уния и Шенген зоната. Причината дека вината за ракови вид на поява е во лошата економска состојба, според представниците от Европската уния, не е оправдуване за добиване на азил. Тие препоръчуваат по големи напори за спречување на туристичките агенции да ги злоупотребуваат довербата на луѓето, со цел што им нудат пътувања во земјите членки од Европската унија, бидејќи сето тоа е воспротивно со духот на визната либерализација, колку се врши негова злоупотреба со однесување на барање за азил или други негативни појави и однесување во врски со визната.
международна либерализация.